Поранешниот шеф на тајната полиција Сашо Мјалков останува во домашен притвор за случајот империја на специјалното обвинителство, одлучи Скопска апелација. Дали Врховниот суд за него ќе донесе поинаква одлука, прво треба да стаса неговата жалба до Највисокиот суд. Врховен треба да одлучи дали ќе го ослободи од домашен притвор или ќе го потврди за осумничениот бизнесмен во империја Јордан Камчев, како и за неговите соработници Цветан Панделески и Ненад Јосифовиќ. Врховните суди одлуката ќе ја донесат од понеделник. Нивното право на жалба до Највисокиот суд следи од како 3 месеци со мерката притвор односно домашен притвор. СЈО ја отвори истрагата за империја лани во ноември, осумничени се 13 мина, а најстрогата мерка ја побараа за Камчев, Мјалков, Панделески, Јосифовиќ и Мирчевски. Екс-шефот на УБК Мјалков прво доби притвор на 20 ноември за предметот за масовното прислушување и уништувањето на опремата за следење на комуникациите, кодиран таргет, тврдина на СЈО. За безмалку еден месец специјалното обвинителство да побара нов притвор за истрагата империја, а да го укине за таргет, тврдина. Од Хашкото оделение во Шутка, екс-директорот на тајната полиција Мјалков беше префрлен во домашен притвор пред новата 2019 година. Против него има активни 4 судски процеси. Покрај таргет тврдина, му се суди и за тортура за апсењето на Љубе Бошковски, трезор за нарачката на опремата за петата управа во МВР, како и за Титаник 2 за изборните нерегуларности, процес кој за една недела ќе добие пресуда.